Критики, но и пофалби за измените на кривичниот законник кои влегоа во собраниска процедура. Адвокати и професори денеска дискутираа на јавната расправа, каде ги изнесоа своите забелешки. Според професорката Ана Чупеска, новиот член за злоупотреба на службената положба е, како што рече, правна тврдина за заштита на функционерите. Адвокатката Ружица Николовска пак смета дека измените ја враќаат правната сигурност на граѓаните. Субсидиарната клаузула во случајот дека по тешкото дело ќе ги повреди правата на друг, ако не се исполнети други обележја, станува мртво слово на хартија, исто како и во нестрикните измени од претходно. Така што ова е правна тврдина за заштита на функционерите. Сега пред нас, барем јас гледам текст преку кој се обидуваме да вратиме нешто и да воспоставиме некаква правна сигурност и еднаквост за сите кои што се инволвирани во судските процеси. Представници на невладиниот сектор пак предлагаат да се утврдат поригорозни казни за злоупотребите на јавните набавки и да се врати членот 353 пред спорните измени од 2023-та, или пак да се чека комплетно нов кривичен законник. Сметаме дека со предложените измени на членот 353 ќе се создаде правна несигурност и ќе се даде можност дури актуелните кривични предмети да бидат запрени затоа што инкриминациите по кои се водат актуелните, барем зборувам оние познати во јавноста и големите случаи, ниту еден не е по овие два основи кои се наведени во предложеното решение. Во пракса постојат бројни случаи на злоупотреба на интимни материјали кои не содржат експлицитна голотија или сексуален чин, но предизвикуваат сериозна повреда на достоинството, безбедноста и психолошката состојба на лицето. Ова решение само парцијално ги решава проблемите кои ги воведовме со измените од 2023 година. Точно се враќа искористувањето на службената положба како действие на сторување на кривичното дело, но користа која што се стекнува се сведува исклучиво на имотна корист. Со предложените измени се враќа злоупотребата на службената положба при јавните набавки, но со помала казна од претходно, односно со горна граница до 10 години. Повисоки казни според предложеното решение има кај злосторничко здружување и несовесно работење.